Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, еве денеска продолжуваме со планот на посети на полициските станици во Скопје. Денеска разговаравме за проблемите во полициската станица Карпош, бевме брифирани за безбедносната состојба, како да се надминат одредени проблеми. Разговаравме непосредно со полицајците, разговаравме и со кандидатите за полицајци, пред се со нивните видувања за тоа со кои проблеми се соочуваат во реализација на секојдневните активности, како дел од тие проблеми да бидат отстранети. Навистина е потребно да ги менуваме работите, да ги менуваме на подобро, пред се да се професионализира службата и да застане во интерес на граѓаните. Професионализацијата на полицијата во Република Македонија значи и поголемо задоволство од страна на граѓаните, превентивно делување, намалувањето на нивото на криминалитетот, посебно превентивно делување и поголемо присуство на полицијата овде на подрачјето на полициската станица во Карпош е потребно за да можеме да го намалиме криминалитетот, пред се кражбите и разбојништвата кои што ни се случуваат, и тоа беше денеска договорено. Преку вакви средби, преку средби директни на полицајците со граѓаните, непосредно на терен, да ја вратиме довербата на граѓаните во македонската полиција. Мора сериозно да се бориме и против криминалот и корупцијата, и тоа да биде сосема транспарентно и неселективно за секој оној кој што се огрешил од страна на законот да биде соодветно санкциониран. За тоа мораме да имаме, мора да признаете, и мотивирани полицајци кои што тоа ќе сака да го одработат, така да денеска имаме одредени конкретни заклучоци кои што ќе значат подобрување пред се на работата на полицајците на оваа полициска станица.